Тим Чацков, роден 1980 година во Велес, е човекот кој што ме остави без борови со неговата приказна. Нормален, многу интелигентен човек, решил пред десетина години да го промени својот живот од корен. И кога велам од корен, буквално мислам од корен. Живел и работел во градот, имал одлична работа, но и заработка. Имал се, вели тој. Но нешто во него му кажувало дека не е среќен. Оставил се за да живее живот во природа, мир и спокој. Сега живее во куќа која изградил со своите две раце, од земја. Верувајте дека тоа што ќе го изгледате во продолжение многу ќе ве научи, но инспирира. А и подсети дека материјалното не е најбитно. Во време кога сите го бркаме материјалното, живееме прв живот, е многу ретко да се чуе ваква приказна, како приказната на Тим Чацков, кој што ми излезе на TikTok, да бидам искрена, информирајќи се деновиве кој е Димче, тоа што може да го дознаме е дека човекот живеел нормален живот, но се откажал од сите материјални добра и решил да живее во еколошкото село кое што се вика Сонцогор, односно еколошка населба која што и самиот ја изградил. Исклучиво од природни материјали, тој ќе ни раскаже малку повеќе околу се ова што го зборува, меѓутоа мене ме интересира неговата животна приказна, бидејќи како што чув јас, се откажал од све што има, го подарил и решил да живее во село или на планина. Има многу интересен TikTok на кој што споделува што прави во текот на неговиот ден. Меѓутоа, решив да отидеме таму, на лице место, да се запознаеме со него, да си направиме домакински муавет и да видиме како функционира. Мислам дека ќе биде многу интересно. Не заборавајте да ставите лайк и subscribe, да го поддржите ова видео, бидејќи стварно многу ми значи. Се ближиме до 100.000 цифра која што е за почит во Македонија. Вас ќе ви значи само една секунда. Subscribe и одиме на Хевелес. Стигнавме, Димче е позади. Ни чува место, на сред пат застанав. Шо да правам? Ке се знаудјаме. Ево Димче. Ево Димче. Димче е лавав. Гледам тука да остав, све окей? Не, само малце погоре стаја да не... Ај здраво живо! Стој на патот. Ај добре ни дојдовте. Ај добро ве најдов. Кој се ово објасни? Тому си живее природата. Тука живе природата, за. Чеки тука е природата. Да. Ова ти е домот фактички, се тука. Да се влегувам во дом, да. Ова е фактички етно село, како го викаш? Еко село го викам затоа што се од природна град. Не етно, Стефан, еко село. Еко село, еколошко село. Еколошко село, Стефан. Ајде, ми се веќе ми овде сега ќе ве смена, во тајм неки си. На кој смисло мислиш по мене? Поубаво. Поубаво. Да. Станете еколошки посвесни. Се надевам. Се надевам. Чега те прашам, храната, све што јадеш, пиеш, све ти од природата? Не. Не? Не. Си купуваш од маркети. Нешто? Од маркети? Не, голем дел ми е од павчата, нешто кој ми се пријаде, се одам до маркет. Си одеш до маркет? Чи не сум само од градината, ама сум од такви периоди некојаш. Месец-два кога селам, селам од градината. Ама како сите луѓето се јаде нешто, нема да трпам близко ми градот, ти си купувам. Нормално. Јас кога го видов TikTok-от, видов неговата куќа и мене тоа многу ме фасцинираше. Предпоставам дека си имаш направено од кал, така? Да, да, сега ќе отиме куќата ќе ја видиш. Ова да. Сега фактички го имаш направено, све сам. Ова го правам јас тековно цело време, да. Тековно? Да, тековно го правам. Да, да, сега ќе ви покажам како ми натре, ајде. Бери. Да влеземе тогаш. Ајде да ви покажам куќа ти работи. Вау! Много е добро. Ова е од земја направил, ова ми е мало кујниќе си готвам. Ова ми е првото кукиќе кое што случив да го правам, а сега ми е таа големата кукиќе што живеам. Ја викам големот и мене ми е голема. Зашто баш ова место? Ова ми е дедовина. Аха. И кога дојдов на дедовината осетив таква сила, таква енергија како на никое друго место. Ако има некој дедовина, нека посети. Значи ја на дедовина не можам да се изморам ако видиш. Затоа што ме знае земјата. Вираш во енергија? Како не е на дедовината сум ја, е, дојди со мене да седиш колку работа. На друго место одам, си изморуваш. Ово било се да дедо ти сакаш да кажеш, да. Така? Ово е, ово место ме знае мене. Земјата не препознава. Си дојав како мал? Дојав како многу мал, ама после градскиот живот те завлеку и не ти интересно. Добро, ама... Ти интересно после. На гледачите да им кажеме, тоа што јас знам, не си живеел цел живот и вак, нели? Не, бе, како ја град си живеел. Ја не знам што е мотика. Да,
како стекна... Да, скроз градско дете? Да? Да. Ај ке ни кажеш. Да видиме куќа прво. Много е добра куќа, ми знае, знае тоа ние на Флинстонс. Ајде унатре, ке ти огледал ли Флинстонс, кажи? Ова сега го правам моментално, паузирам заради вас, за да не бидам фокал да ме предскам. Ти правам како змејче, тука ги вас. И сварно, покажи го змејот. Да, много јак. Све ова си го набрал сам од нула, од ништо. Ајде бојру го натре, ајде натре, покажам натре, полубо малки. Имаш спремено ти, буквално за гости да ти дадат. Чеки, пред да влезете, пред да влезете внатре, ставите subscribe. Ајде, негови. Сопатик или? Сопатик. Ајде, ајде. Соблечеме? Не ме влегувај. Влегуј слово, но и најдов во твојата куќа. Ајде, добро ми дојдовте. Се надевам ќе се осеќате убаво, ти братче. Како не? Надевам ли ќе биде удобно? Ја рака пуштам. Така е. Фала ти што ме прими. Ништо, ја дури си израдував што некој покаже интерес. Мене толку ми убаво некој кој ќе покаже интерес. Како не? Затоа што сите се тргнат во некоја насока. Ти си имаш направено сега тука буквално куќа со соби. Дај малце поише кажи на кој куќа. Колку време ја градеше, кога дојде живееш тука, пред колку години? Ама ја првпат почнав да се интересирам пред 10 години. Оноа си живееш во град и цело време те тера рутина, разбираш. Да. И ако си искрен и ако си признаеш дали си среќен или не си несреќен, ќе сватиш. Да. Јас се соочив и признав дека сум несреќен. Оноа работа, рутина, мислиш дека си среќен. Меѓутоа јас застанав и викам чехам, не можеш да си среќен секој ден одиш кафеч пиеш, секој ден истото го правиш, како може вола да е среќен? Имаш... Признав дека не сум среќен, разбираш. Еден баш ме фасцинираше моментот дека децата ги учат да работат по системот во школа, потоа да работат за луѓето кои што ги учат тоа да го прават. А ти си сакал да идеш од системот. И искрено мене тоа ме тригерна да дојам тука да видам прво како живееш, меѓутоа ми се допадна ставот. Фактички, ова е слободата која што ја бараме. Јас не ќе испаднам од системот. Ја едноставно сфатив, си признав на себе, се соочив со себе дека не сум среќен. И викам што има друго? Не може да е само воа, ме разбираш. А има фудбал работа, си работам, си заработувам како сите луѓе. И тоа нели треба те направи среќен? Да. Ама не може да си среќен ти секој ден кога одиш да пиеш. Не е тоа среќа. Секој ден исто тоа го правиш. Би сакал да седнеме ќе си помабетиме пошо по лоб, меѓутоа може да ни ги покажеш собит. Јас сега гледам дека имаш направено и WC, спална и како се вика се ова? Да, па сега го правам, уште тоа ми е подкровје, ќе го правам. Тоа ми е подкровје, да. Ова ти е камин? Ова ми е камин, да, ова е направено, значи се правам од глина. Значи куќава како прво е направив од рециклирани материјали. Добро. И се трудев да направам куќа без употреба на пари. Освен сега некои технички работи на крајот, ама тоа ми беше целта, направам куќа без пари, разбирате. Да си докажам сам на себе дека може и дека е возможно тоа да се направи. Много интересно. Се куќава така ја прави, без пари. Може да го видиме весе. Ова ти е када? Тоа ми е купатило и да тоа када? Сега, кога го правам када ми е. Ова ти е джакузи тебе, фактички. Ова ми е када и замисли направено од земја. И обложено е со вар, за да не ја пропуштам. А много, много интересно, вие не можете да видите, температурата тука е много пријатна, како да си под клима. Колку температура има? Е па не качува повеќе од 24 степени. Добро, како го варираш, како знаеш точно што да, кој материјал ти треба да биде точно 23? Како знаеш? Или самиот кал тебе ти е возможно да е поладно? Значи, самата земја има... Или земја? Самата земја, кал, да, ете, кал ќе речем, или земја, има способност да задржува топлина. Аха. И она кога е најжешко ја зима топлината и ја држи во себе. И во текот на ноќта тогаш испушта кога е најладно. Има 12 часа период на одложување земјата. Аха. Значи, земјата е смарт материјал. И сега кај 12 саат од еден, кога е најжешко, она ја зима топлината и не ја пушта внатре, држи во зидовите, ме разбираш? А ноќска кога е најладно кај 2 часот, она тогаш испушта внатре. И преку цел ден регулира. Цел ден е иста температурата. Значи, она е многу лов материјал за градење. А интернет како ти донесе? Интернет, си имам интернет. Ама сум на соларни панели и си имам рутерче без кабли, разбираш? Како на телефонот, чујам само на рутер го ставам. Струјата фактички те по тоа? Да, струја си имам од соларни панели. Значи се трудам да бидам без сметки и да бидам независен. Колку што можам повеќе. Вода има моја, струја има моја, околу храна си произведувам колку можам. Браво. Ја мислам дека тоа е рецепт за слободен. До нека, да живееш без сметки и слободен. Мене ми е кажано сега дека не сум да пцујам, не смееш опијати и не смееш алкохол. Е, се си опцув пред да почнеме. И он ми кажа дека тука имало тегла,
кај што мора да се стават 10 денари. Каде у која тегла? Еа тегла. Еа тегла. Слободно, нека трае интервјуто подолго. Нека селото ќе си го финансирам ја од Лазаров. Не знам дали знаеш дека балканците се нај, не кажам проклет, меѓутоа народ што највише пцуе. Значи Босанциве, баш што кажи мајка и Бог го пцуеме. Што не оле криво? Зошто да пцуеме? Не, тоа ми сме, значи се нарушува енергијата, види. Кога ќе опцуе се нарушува енергијата. Влези на место кај што се пцуе со сеќаш напнато. Влези на место кај што не се пцуе како тука со сеќаш опуштено. Искрено многу енергија се чувствува и си го пронашол мирот. Ќе зборим из екологија, ме интересираат промените кои што си ги доживел, меѓутоа мене ме интересира кој единче. Што си работел? Кај си живеел? Претходниот твој живот ме интересира. Види, јас сам не знам кој сум, јас се истражувам. Јас за тоа правам променот и се истражувам. А ако мислиш на тој живот во градот, јас работев работа како сите други, што ќе најде. Пробав да се занимавам со спорт, играв малку кошарка, после бараш работа како сите други луѓе. И се трудиш во таа работа да напредуваш. И си мислиш дека како напредуваш, на крајот од таа работа те чека среќа. Кога ќе достигнеш тој врв. И кога ќе стасаш до некоја точка, на некоја висина, ти сваќаш дека се исто. Да. Ништо не се променило, исти се чувстват, исто се осекеш. Не се осекеш по-среќен. Со тоа што взимаш по-голема плата, што имаш по-убава кола. Не се осекеш, тоа се моментални работи. Ако си искрен со себе, ако си искрен да се прашаш како се осекеш, јас не верувам дека ќе приметиш разлика од пред да купиш кола и од која ќе купиш. Исто ти, дури може си по-загрижен, мислиш. Имаш многу ствари, ти висат на глава, па колата, паркиран, па куќата, па имото. Добро, во кој момент сфати дека не треба да бидат тие работи? Кога ме унапредија, имав некоја работа во фирма и напредував на позиција кај што веќе нема многу позиции над тоа. И сега ти во тој момент треба си најсреќен. Заработал добра плата. Да, и во тој момент ти треба си најсреќен, нели како тоа што ни кажуваат како деца работи за да биде среќен. Да. А јас сфатив дека кога стасав до тоа ниво, јас не сум многу посреќен од тоа претходно што бе. Скоро исто. Вистина некаква, што сум чул мова дека и си подарил многу од твоите имотни работи финансиски за да дојдеш тука. Па не знам тоа некој мит ако се гради за мене, може така? Би. Меѓутоа, донирав тоа што имав. Затоа што сакам да живеам минималистички и тој момент. Имаш и мачиња тук, бе? Имам и мачиња. Се гала? Имам мачиња, може да и гали, некој нема да мјамка. Гали. Треба се донесете човек за мачињата да ги гали. Ева човек, не се кира. Што си донирал? Имав, така е, имав материални работи, многу алишта, например, имав многу гардероба, имав многу патики, нешто пари што имав заштедено и се решив да ги дадам тие пари и да видам како ќе се осеќам. И верувај, тоа ми беше најдобрата одлука во мојот живот. И воа што градам сега, што живеам во природа, не може да се приближа до таа одлука, затоа што се осетив лесен. Разбираш, имав, например, патики, јас многу собирам. Сакав патики да најразлични, кои ги дадов ми олесна. Да? И елиштата кој почнем да ги давам и пари што имав, во тој момент бев во таква фаза, затоа што сакаш промена. На каква реакција најде од близките, не знам, кој им кажем соопште, дечки ја од денес како да живам во село или во планина, како и да, во природа? Ми рекоа, супер, паметно тоа, оди така, ти си многу паметен. Не, ми рекоа улов, шо ќе ти речам? Шо ќе ти речам? Шо очекувам да ти речам? Реално, сега си правим најреално. Да. Тоа ќе ти речам, значи, зошто, шо ти види колко е убаво. И не може да те сватат. Ама ти осекеш повик да пробаш, да живееш, да видиш. Оти не може да е само тоа живото. Например, ние како деца сме сакале да... Ти што си сакал како дете? Фудбалер. И... Не, сум успеал, сум се повредил. Ете, добро. Ама си пробал да бидеш во тоа? Си пробал. Ти што си сакал? Јас сакав многу ете живеалиште од дупки да се пикам, сосикав безбедно од дупки. Да? Така, да. Затоа и ден денес е... Да. И ако човек го прави тоа што го сака како дете, он тогаш е среќен. А ако оди да работи нешто да прави што не го сакал како дете, што не го сака, многу ќе му биде тешко да биде среќен. Ти не достига бучавата понекогаш? Види, јас сега повеќе сакам град. Да? Јас сега кога му градот живам. Разбираш? Затоа што гледам од друг агол и е нешто што ми недостасува, не сум секој ден таму. И кога одам ми е дури убаво, ја пред тоа не осакам градот. Ме нервираше се, а сега ми убаво, сега кога одам уживам, ќе се видам со некој стар другар, гледа колку ми убаво се. Сега не си нервозен, не сум нервозен. Не псуеш по коли, не... Да. Нема нервозија. Не пијам, да ти опоменува тоа расположението сите тие работи. Сето тоа влија, јас доживам во градот. Јас доживам сега и во градот. Така? Да, јас доживам. Фамилија? Жена, деца? Да. Нема.
жена, деца немам, се надевам ке даде Богу и нина, ако треба, ако не ке... Мислиш дека ќе успеш да запознаеш свата жена? Ја не викам дека да не ме сватиш погрешно дека е лош живот, меѓутоа е необичен, знаеш... Право да ти кажам, сега имам многу повеќе успех со девојки од повеќе. Што збориш? Леале, човек, да. Јас на сите милионери им кажам да не бркаат пари, да не се мачат, да направат нешто оригинално, затоа што девојките сакаат оригинално. Сакаат нешто што се одвоило од тоа. Па да, тоа на влеза што го видовме, кај што може да се седи, тоа е на оригинално. Ти си имаш своја катче у природа, фактично. Да, тоа да. Пошто ние сонувам. Кажи ми, ме интересира почетокот, сигурно не ти било лесно. Кога го промени животот? Кој највеќе успеа да ги промениш? Не знам, ме интересира првиот ден одиш да живееш во шума. Не е чудно. Чудно е, ама си се решил и пробуваш. Значи, ти не размислуваш за тоа дали е чудно, ти размислуваш како да живееш, како ти биде добро. Што можеш да направиш да ти биде по-лесен животот, што можеш да изградиш, што можеш да научиш. Знаеш да правиш жаква куќа? Јас не знае. Јас сакав кога дојдов прв пат во природа да си нарачам куќа да ми ја направи некој, како сите што прават. И тоа видов дека е тоа многу скапо. Ја тоа сватив секој, да зарем луѓе го даваат толку многу пари за некој живалиште, кој што не е здраво, не е долготрајно, не можеш сам да го направиш. И ја тогаш ми се направи прелом да почнем да истражувам за природна градба. Кога видов дека за едно куќиче ми бара 20-30 000 евра, викам, па ово не може да е вака стварно. Затоа што ти живееш во куќа веќе направени, не те интересира тие работи како влад. Колку чини оваа куќа? Мене оваа куќа до сега ме кошта околу 200 000 евра. 200 000 евра? Да. Моја куќа не ме кошта ич до сега. Ич. Значи, јас до сега немам дадено пари за изградба на куќава, затоа што прозори, врати ми се рециклирани, земјата која што користам ја копам од околината, вреките кои што ја користам се од сточна храна користени кај што ја ставам, ќе видите таму има вреки, да. Тие ми се исто и ваа куќа е направена од рециклирани материјали. Значи, јам градам, јам и помагам на природата. Затоа што јас ако не ги земам тие работи, тие ќе штетат на природата. Јас за оваа куќа немам потрошено многу пари. Освен за вие последните работи, како што се соларни панели, треба да земеш, ламби треба да ставиш, нешто ситни работи. Ама ги за генерално за куќата потрошив ич пари. И сум горд на тоа право да кажам. Сигурно ако вложев пари можев да направам поубаво, ама мене ми е идеално вака. Оригиналноста ќе си изгубил тоа скрос. А може би, а мене ми убаво на душата затоа што направив нешто со рециклирани материјали и си докажав сам на себе дека можам. Но ти мене ми на крај на денот најважно јас што си мислам за себе. Така. Право ти кажам. Многу не мислам некој што ќе каже. Колку денешно време реално луѓето се грижат за екологијата и за природата? Во Скопје, например, на секој чекор вега згради. Во Скопје ми многу жал за Скопје. Многу ми е жал за тој бетон и види например, во бетонот нема живот. Ке речат ти одиш да живееш, мене викаат што одиш да живееш во пустелија. Например, тука да испанеш на еден квадрат земја има толку многу живот. Бубачки, се и се што, пеперутки. А например, во градовите испанеш и циментирано нема никаков живот. Нема ништо. И таму е пустелијата според мене. Па да. И фактички градовите се претвараат во пустелија. Значи има само луѓе и вештачки материјали. Не може човекот е направен да живее во симбиоза со растенија и со животни. Без тие две работи, онако ги нема, не се сека комплетен. А во Скопје имаш само луѓе и бетон. Што би им порачал на луѓево, па и на младиве? Сега, секој не може да живее вака, тоа е јасно. Меѓутоа, како да се најде некоја средина? Да, мене беше поентава на ова видео што го правиме, да пренесеме некоја порака дека материјалното не е најбитното у животот. Може би е на десето место, да кажеме. Меѓутоа, како да најдеме некоја средина? Па, да се истражува. Значи, прво да се дознае за околината, например за домот, какви материјали има во домот, дали се штетни, дали не се штетни. Значи, едноставно луѓето да истражат. Нема повеќе и да застанат малку, не брзаат толку, значи, да застанат и да види што има околу себе. Пример, шеташ во Скопје, застани за секунда. Сврти се, види што има. Водиш у природа, застани, види што има околу тебе, па спореди. Ама застани, не само да се оди. Оти сега луѓето само одат. Треба малце да застанат луѓето и само да видат околу себе. Ништо повеќе. Ја мислам дека многу луѓе ќе им стане јасно и не мора сите да живеат на овој начин, ама доста е да направат некој исчекор, да сменат некој навик. Например, може да немаат толку работи, што ќе ти се 200 кошули и 150 блузи дома, кога цел живот ти не можеш да ги облечеш. Само ти стоат некаде, што ќе ти стоат? Ти стоат некаде одзади на главата и ти тежат. Ти си кеш, оти се осеќам тешко.
поради сите тие работи што ги има натрупано. Може тоа да прова, да не купуваат толку алишта, например, да купуваат користени алишта. Било што некои мали, оти многу луѓе ако направат мали промени, тоа е исто многу значено. Не мора сите да правиме голема промена. Да. Мали промени, например, цело Скопје милион луѓе направи по една мала промена, што ќе помогне. Да се радуваме на ситниците, да се радуваме на малите нешта, предпоставам. Па на се треба, се радуваме денеска што сме си ставали. Знаеш, денеска имаш можност се да правиш, што сакаш, си ставал. Буквално се можеш да правиш, можеш една кајмена да дојеш, можеш друга да ти техни да правиш. Тоа не ли е прекрасно? Како ти поминува секој дневија, ме интересира? Лабаво ми поминува секој дневија, немам некоја рутина, станувам многу рано и обично имам работа околу имото. Например, треба вода да се исцрпам, треба сега летно време да вадам дрвца, па градам нешто околу куќата. Цело време ми текнуваат некои идеи, мислам како да го напредам просторот. И денот ми мине, немам некоја рутина, ама ми мине генерално во тоа. А си размислил да го пренесеш ова што го знаеш ти на него? Да помогнеш на луѓе кои што не можат да си приуштат куќа да добијат? Јас низ годиниве до сега, 8 години веќе правам бесплатни работилници за луѓе, кои што може да дојдат и ги учам како се направат сами куќи, како се заседат градина. Значи јас тоа го правам скроз бесплатно, не наплатувам за знаењето. И јас мислам дека на тој начин се трудам да помогнам. Јас до сега имам направено околу 50 работилници. Со првите работилници не ми беа посетени, меѓутоа последно време добива на интензитет, тоа и се повеќе и повеќе луѓе доаѓаат и некои луѓе дури почнаа да си прават куќи. Ја мислам дека ако некој знае да си направи куќа, он кој ќе си реши проблемот со живеење, ќе биде веќе животот едно скалило погоре. Може да ни покажеш сега нешто како преш, еве змеот надвор да видиш. Ајде работам сега надвор слободно. Ајде. Нешто да видиш. Ајде. Ајде малку. Ајде мал курс за природна градба и направам сега. Значи за направиш куќа со бурма се работи? Женец си? Женец сум, се семав пред 15 ден. Па два напред. Сите ќе се жени, бе. Еден ден ќе дојди твоето. Зато те прашам јас. Браво, па тебе ти е супер. Субава твоја жена. Убава се, кој што треба. Јас си го пронедов, да кажам, мирот таму. Пошто некојаш, знаеш, мирот може да биде човек. Јас во тоа верувам лично, дека ако најдеш човек со кој што можеш да градиш, на човек на кој што можеш да му кажеш све, и да си легнаш навечер и да не осекаш никаков проблем, мислам нека и тоа е мирот. Браво. Си жив и браво. Браво, така. Така мислам јас. Така. Финансиските работи, колата, куќата, шо и даје се финансиски работи, меѓутоа ја викам по шупа да живеам. Не ми изненади со мислење. Да, по шупа да живеам, ако го имам партнерот до мене, може да направам палата. Е, многу ми изненади. Да, тоа се. Ја и ти треба да направим подкаст на 2-3 сати се замобите. Али да, така размислам. Ајде курс. Браво, баш ми е мило, многу хубаво направи. Значи, за да изградиш куќа, ти треба многу малце материјали. Треба само материјали од околината. На пример, сега ние сваѓаме на место кој што има земја. Земјата е најобилен материјал. Најобилен материјал е бесплатен. И од земја можеш да направиш куќа, ова е земја или глина натопена со вода. Сега вон е главниот материјал за град. Сега во овој материјал само го мешаме со слама. Сламата служи како појачување, како во циментото што ставаат железо. Значи во арматурата на сламата. Едноставно нема многу филозофија, само земјата е мешана со слама. Сега овој материјал кој ќе го добиеме, со ово може да редиме да изградиме цела куќа. Значи се може да направиш со материјал. Треба да материјал само. Толку? Па не, цело време ќе мешаш повеќе и повеќе се прави. Јова се суши, сакаш да кажеш после? Да. Плюс е многу здраво, цело време со контакт со земја, со глина. Ова исто можеш да го ставиш во калопи и да си правиш цигли ако сакаш. Порано така правеле куќи, значи ова го ставале во калопи, ги сушеле на сонце, порано не немало фирми, цело село правело куќи. Некој копал земја, некој ја топел, некој ја редал во калопи. Ќе научиме нешто ново и ние денес? Само моментално правам украси на куќата, сега сум у таа фаза, од која изградив куќата, сега почнем да си правам украси на куќата. Сега моментално си правам змеј. Тално си правам змеја, ова е направено од глина се, да. Колку време треба да се исуши ова? Е, па сега летно време суши за еден ден. А зима? Зима не се работи со вие материјали. Со што се работи во зима? Или не се работи во зима? Зима, значи нашиот биолошки сад кажува во зима да одмараме. Да? Па да, по порано што правиле, седеле и по тогин си седеле. Идеш во зимски сон.
Па не идеш на зимски сауна, ти трябва време да се одмориш, но тялото му трябва време. А фактически ти си имаш непресушен извор на дърва. Па да, аз, например... Видав дека имаш печка направена. Да, аз користам дърви, имам тук в близината река, ето като идеме ка видим и реката. Те я запознавам с реката. А добро, каде се тушираш и баняш? В река? Па аз в река се баням, аз се баням в река дори зимно време. И зимно? Да, преди имам на TikTok ставено клипче, както се баням зимно време. Да. Значи трябва зимава да направим предизвик да пробвам и аз от тебе. Лайк зови му абе. Айде, значи ова ке го пренесеш. Да. Лорд, ова ке го пренесеш. Нема казвам да има. А шо е само шо го правим? Ова пак ти ще ги направиш на цел змей? Ова ке го направим на цел да биде змей от како кожа на змей да дойде. Ова си украси, шо си ги правим на крават. Да, ставаме на... Да се знае дека бил Лазаров тука. Да. Да не е голям ова много. Вудке, ектамане. Мане. Топ. Тай, здраво. Айде. Бъв много здраво, човек, глина е нещо, айде. Чеки тош да фатам. Намъчки тук, лака, намъчки са това. Намъчки. Луѓето одат... Напри ми едно, си ми сърце. Луѓето одат во спа центъра за ова, значи да се мачкаят со кал. Истата кала е секаде. Сакаш друштво сега цел ден да имаш? Ке маме со кал. Шим, така. Остави камерата, ай да работим. Айде. Ето, слама, стави слама и само измеша с глина малко. Мачка е слабо, значи глината ќе ти ги направи ръцете много, много мали. Дали жена ми ќе ме сака по? Супругата ќе ти види, ќе ми видя много благодарна. Лови ръци ще ги старат по-масни. Давай. Ето така, гледаш, ова ще се лепиш, ова ще се. Па добър съм се научил. Тоа шо я, дечки, искрено сега го чувствам и убаво, и кеф. Евентуално следен път скара да ти донесем и мефца малца къснеме, тоа следен път ние као гости ќе донесеме. Аз тук ми е забрането ищо и месо. Не ядеш месо? Не, забрането е ми месо. Защо? Да. И сакаш животни? Не, месо. Фактично. А да. А добро, че си веган? По не се карактеризирам сега со наслов, не ти шо си, но месо не ядам. Месо не ядеш? Не ядам, се трудам да ядам работи кои што ми даваат живот. Не се трудам да ядам нещо што ми даде енергия. Така. А мъртво нещо, шо може ти да? Па добро, не се слагаме на тема, ама... Ке поможе да дебатираме за тоа, зашто? За ова на подкаст. Знаеш кога подкаст да вам може да се... Не може, ја без меса не може. Си пробал ли? Не сум пробал. Па како знаеш дека не може? Па добро, за много работи би било вака управо да кажеш, ама... Не, знаеш како нас не кажуваат и што деца воа може, но не може. Си пробаш и сам. Ако не можеш кога ќе пробаш сам, јас... Види, сум пробал два дена и после тоа ти се јаде месо едноставно. Не, да пробваш да си го изчистиш телото како ќе се осетиш. Значи, имам моменти кога ми било телото толку чисто, што сум се осетил како да лепнам по вода. Да. И аз тоа чувство сега цело време го барам. Ја оти забрано му пијати, но да ти му кажем ка най-голем хай е да си го изчистиш телото. Нема по-голем хай от това. Здрав. Ке се осетиш кога да си, не знам, на било каква дрога. Луѓето сега взимаат дрога, не може да се доближат до тоа чувство. Нека пробат да си го изчистат телото, нека пият чиста вода, нека јадат убава храна, здрава, ке видиш како ќе се осетят. Хвала ти што ме прими денес кај тебе дома. Ништо, мене ми беше много интересно. Видиш како веќе декорираме и мене ми беше много интересно. Се надам дека и на гледачи ви ми беше интересно. И дај една порака од тебе за сите што не гледаат као за крај. Ништо, луѓе, сакайте си го место дека што живеете. Чувајте си ја природата. Значи, одмрзнете од тој мраз со срцата што го имате. И поврзете се со луѓето, дај да се поврземе, многу се одродивме. Значи ние порано сме се викале род меѓу себе, значи сме се сакале, сме се поштувале без да се знаем. Браво. Па да, па види се создаде мраз во срцата, мора да го стопиме. Чекай, не, вака мора да го завршиме видеото. Да. Фала ти уште една што не прими и јас ќе кажам, сакајте се луѓе, почитувајте си ја земјата Македонија, бидејќи вакви природни убавени на друго место нема. Браво. Чао. Секој е добро.